Тој и две населени места во 60 општини во Македонија се офатени со отворените денови наменети за земјоделците, кои се реализираат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, заедно со Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој и Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството. Во рамките на отворените денови денеска општина Могила ја посети заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Ванчо Костадиновски. Сега е добра прилика да директно и непосредно и онлайн, значи во реално време, платежната агенција ќе биде поврзана со нивниот систем да може да провери одреден статус на некој предмет или апликација за субвенции за на некој земјоделец, или да се постави прашање во врска со некоја од националните програми, програмата за рурален развој или програмата за субвенции, или пак програмата за ИПАРТ. Заменик министерот најави дека наскоро започнува и чистењето на река Црна. Координирано ќе настапиме во делот на расчистување на коритото на река Црна, почнувајќи од Прилеп па до Новаци, да целосно се направи зафат во делот на превентивата, односно превентивно да настапиме. Чистењето на река Црна е меѓу клучните зафати за заштита на Пелагонија од нови поплави.